Информациите стигнуваат до вас. 15 години откако Србија призна Република Македонија под уставното име, официјален Белград сѐ уште ја нарекува поранешна Југословенска Република Македонија. Канал 5 дојде до диплома издадена од Високата школа за струкови студии за информациони и комуникациски технологии од Белград, во која земјата на потекло на дипломецот е означена како БРМ Македонија. Оваа високошколска установа е формирана од државата Република Србија и ги следи сите правни акти на северниот сосед. Службените лица од Високата школа со кои контактираше Канал 5 денеска потврдија дека е направен таков пропуст, за што тие се извиниле и најавиле дека нема да се повтори. Но она што вчудоневидува е причината поради која што на дипломите се пишувало БРМ Македонија. Znate zašto je nastao problem? Mi smo nekim studentima... Точно е дека ние на некои студенти им издадовме дипломи со БРМ, затоа што ние гледаме од сајтот на МВР Србија, каде што пишува БРМ. Откако еден студент се пожали, ние видовме на сајтот на Српското министерство за надворешни работи, каде што пишува Република Македонија. На МВР им рековме на сајтот да го променат за секаде исто да пишува Република Македонија. Јас на студентот му се извинив и ќе пишува Република Македонија. Проверката на изворите кои за референтни ги наведуваат во Високата школа во Белград открива поразителни резултати. На веб-сајтот на Српското министерство за внатрешни работи, во адресарот на странските дипломатски мисии во Белград, во делот за Македонија стои Амбасада на бившата Југословенска Република Македонија. Дополнително, дури и во записниците од сообраќајните несреќи во кои биле инволвирани македонски граѓани, истите се заведуваат како граѓани на поранешна Југословенска Република Македонија.